Четири општински, две државни и едно приватно средно училиште беа дел од првото образовно рандеву што го организираше Општина Штип. Целта на образовното рандеву е средните училишта од Општина Штип да се представат на иновативен и на креативен начин пред идните средношколци. Целната публика се секако учениците од основните училишта, но и сите останати граѓани на Општина Штип. Ова е одлична можност. Општината на идните средношколци да им даде шанса на едно место да ги види потенцијалите на сите средни училишта во градот. И да покажеме дека Општина Штип може со малку средства, но со многу желба, волја и енергија да направат добар начин за соработка и за представување на нашите основни и средни училишта. На образовното рандеву, учениците од секое средно училиште се потрудија да ја покажат својата инвентивност и креативност. Овде се приготуваат јадења и послушување исто така на пијалоци и храна. Имаме добиено прво место за Еверо Медалот. Ова искуство да го почнат да го работи. Мислам дека е добра струката и секој да има потенцијал да работи. Денес на образовното рандеву ние како представници од гимназијата Славчо Стојменски се представуваме со изработки од сите области на уметноста, музиката и природните науки, за да покажеме дека гимназијата е сенаменска школа за разлика од другите стручни училишта и дека ќе го прошири духот на секое дете кое сака да се запише и ги поканувам сите ученици од основните училишта кои сега завршуваат да го пронадат своето место во гимназијата. Годинава на ниво на регион е распишан конкурс за прием на 3128 средношколци. Од нив 976 се слободни места во Штипските средни училишта.